Најмногу 100.000 евра ќе плати рудникот Саса за вчерашното истекување на јаловината во Каменичка река. Инспекторите пишале казна од трета категорија што спаѓа во највисоките за правни лица според Законот за животна средина. Сепак, конечната висина на казната ќе зависи од Комисијата за спогодување при Министерството за животна средина и просторно планирање. Постои можност казната да се преполови ако веднаш се уплатат парите. Инспекторите за животна средина утврдиле дека вчера за час и половина по попуштање на насипот истекле околу 3000 кубни метри јаловина во реката. Овој материјал, разлеан со вода од реката Каменица, довел до заполнување на зафат на мала хидроелектрана и речното корито на реката, притоа загадувајќи ја со јаловишен материјал од хидројаловиштето број 4. Се уште се утврдува какви ќе бидат последиците по живиот свет на калиманци со оглед на тоа дека дел од јаловината завршила во езерото, а Каменичка река е загадена поречиси целото течение од хидројаловиштето до низиното вливање во оваа вештачка акумулација. Во наредните денови ќе следиме состојбата, особено во езерото Калиманци, за да видиме дали и каква штета направила јаловината на живиот свет. Од Обштина Македонска Каменица веќе најавија дека со менеджментот на рудникот е постигнат договор за чистење на Каменичка река од наталожената јаловина. Веќе се договоривме со директорот на рудник Саса и менеджментот за најитно и најбрзо чистење на речното корито и санирање на штетите нанесени од оваа хаварија. Внатрешната истрага на Саса, но и истрагата на Државниот рударски инспекторат треба да покаже зошто попуштил насипот на најновото јаловиште што во употреба беше пуштено во април годинава, а во него беа вложени 6